Драги гледачи, ако ме гледате во моментов, значи дека е четврток 19:19 часот на вашата омилена алтернативна телевизија бла бла, зелена, урбана, со најразлични теми, ова е македонштина. Пред мене имам едно убаво македонско црвено вино. Кое не знам од која причина го замешав со сок и сега се каам. Иначе на гости имаме еден човек кој што го сретнав неодамна, се запознавме и кликнавме вака. Во моментов и соработуваме со Блабла ТВ, значи тоа е мојот човек Борче од Чертоза. Останете со нас, следува интересен муавет у следниве 45, 50 минути ќе пуштиме душа. Гледајте македонштина. Борче, Чертоза. Здраво. Драго ми е што те имаме во емисија. Ова софричка малку така поштена, ама слободно за мези си. На здравје да направиме прво. Аха. Како се вика на италијански? Салуте. Салуте. Чин-чин. А, чин-чин. Значи, повратник од Италија. Да. Иначе, наше скопско дете тука од Керамидница, такозвани дел Стара Кланица. Баш таму. Стара Кланица, ја го викам тоа, Јамајка и Тахити ги имаш тука. Карамфил мала. Карамфил. Пред мостот се Тахити, да. После мостот се Джамејка Сити. Джамајка и ние сме неколку. И уште неколку не јамајканци. 20 фамилии можна. Гувернери. Да. Бели. Бели луѓе. Бели луѓе. Другото све е... А мене ми се допаѓа. Борче, кога тргна, братче, од Македонија на пат кон белиот свет? Кон белиот свет, 95-та. 95-та година. Да. Ти имаше? 20 октомври. Па, сега, 74-та сум роден, значи 95-та. 21 година, 20 години. Да. И што ти здосади тука, немаше? Ситуацијата беше заебана, ситуација... од фабрика летаа луѓе, да. Она, мислам, тензијата да ја... Ситуацијата беше тапа. Тингл. Тингл, баш. Тингл. Да. Беше драма, беше тмурно. Па не, мене ми беше добро. Ја тука работев како бербер. Добро ми беше, мене лично. Ама... Недоволно добро. Недоволно добро. Кој те подлажна со Италија? Па никој не ме подлажал. Имав 20 и така некоја година. Млад, здрав, прав, јак. Ментално многу јак. И тоа. Викаш, бегам, луѓе, у бели свет. Джеп, и така. И на кај белиот свет како и, тргна патешествие? Кај... Со автобус? Со коли, со автобус и така на така. Како идеше таа патот? Па, Скопје, Србија, Румунија. Нема кока-кола румунците у тоа време. 95-та? Нема ни хамбургер, да. Така? Нема, само лепи паштета и така на така. Некој ни сокови. Као нашиве струмка, јупи, озвам. Да. Маѓарска исто бетер беа. Стварно? Па исто и они беа тогаш. Хотел со ладна вода. Така. Добро, да. И низ Маѓарска идеш шу? Низ Маѓарска баравме по една мапа, карта имавме една. Со шо патувавте, со автобуси? Со некои автобуси, ама нивни регионални, кои така, македонски, англиски, цигански и така на така. Што ги знаевме, српски некои јазици. Сите тие ги составивме и стигнавме до границата измеѓу Маѓарска и Словенија. И од таму, од Словенија, во Лјубљана. И као за късмет, за среќа, Господ ли не знам кој е таму, некој си, најдовме такси, циган од Шутка, ама случајно. Каде? На граница? Таму, да, не на граница, во Лјубљана, таксист. Ага. Ние сакавме да идеме за Италија, пошто имаме слушнато, не се идало по некоја пруга вамо таму. Да, да, фармерки се носа у тоа време нешто. Тие, некои таму, како ги викат, тие, добро. По канали? И, канали, да. Ама не отидохме во таксисто, вика, ја знам друго патче, вика, ке идеме од тука, вика, по еден извор имаше. Вилапно некој денарче? По 150 марки. Не, за да ве пренесе до Италија? Да, 200 марки ни зема на мене и на тој ортак, што беше со мене. Okay. И ве пренесе, стигна. Не пренесе, да. У Трст се стига? Кај се стига? Се стига у Трст, ама не се стига у Трст, него се стига на една танженцијала, као тука е
авто, не автопат, него суперстрада е викато. Значи обиколница, от Трс што иде. И сега я не му верував на тој, пошто овој другар вика, е бе италијански таблици. Ние таблиците гледа само најшо италијански автомобили. Што да не те зафркнат нормално. Да. И викам, добро, и сега не оставија тука и возот и така. Возот од таблици... Право идеш у Милано? Не, идеше Брешија. После некој премештаја, ама тогаш не се секјам, ја не знаев прв пат в Италија, мислам прв пат у Европа. Само што знаев тоа беше нешто англиски и така на така, мислам... А сега збориш италијански? Италијански по-добро од македонски. Така, сега да. Македонскиот го подзаборај. Да, доста луѓе ми рекле, бе, да не си албанец, ти викам, не викам македонец. Доста луѓе ми го рекле, тоа пошто 20 години, знаеш, сум го изгубил јазикот. Немаше македонци у околина? Па само еден, што се дружат со него и тоа последните 3-4 години. Така, и сега стига патешествие, идеш прво, се населуваш у? Први се населувам во Дженова, пошто тој другарот знаеше некои таму луѓе, као пријатели, некој си од Скопје или не знам таму. Таму и ни помогна и спијахме у тие, како се викат се, како хостели. Па нешто као хостел, алберги некој, ама тоа, тога се плакеше 10.000 лири као у вредност на... У лири работеа тогаш италијани? Да, немаше евро, да, 95-та имаше лири. И се плакеше 10.000 лири. Можеш и на рати да плакеш, оно, 5.000, ден за ден. Ден за ден, па, знаеш, нема, па, тетко, молим те, ваму, таму и така. Пансион некој? Да, нешто. Пансион, нешто, двајца у соба, тројца, четворица, зависи. Кој стигне го бута, да. Тука, си изгледаш, се враќаш и интересна работа, да, па тука се спија сите тие... Дошли? Па, баш, сите тука, мислам, и така. Шо имаше интересно, кажи ми? Па интересно, секој кревет имаше со кеси покриен. Тоа прв пат со најлон покриен. Пошто тука не има сега Италија, се збори нормално, слободно све, така? Да, да, да. Да. Италија е сега нормално, тоа Дженова има многу, например, тие тамо што работат на улица, тие девојките што се... Од најстариот занает. Најстариот занает, и така, на така. Тако звани курви или да, проститутки. Курви, проститутки. Не, дека не ти биде згодно, све се збори тука, само турбофолк не се збори. И они... За вошки да не им фати кревет. За вошки или валјда да ги менја чаршафите побрзо или да не знам да не и мочат. И кеса на кревет. Да, и кеса да не мочат, дали тие саду. Не, не знам, сварно да, не знам, да, ама имаше кеси. И чаршафи ти, си ги менјаше ти или они ти дава чаршафи перени. И така, и така. И од Дженова за Милано? Па последно 6-7 месеци. Таму у Дженова се снаоѓав на тоа Порто, тоа го викаат Порто, Карикаменто. Да, на... Стариот дел на Дженова. Тоа ќе му доја како пристаниште, пристаниште нешто, бродови, таму, модови. Да, бродови од цел свет доваѓа. Што работеш, утовар, истовар? Тоа све, да. От, значи, првата работа е тоа, мијање чаши. У кафичу? Да, у кафани тоа, некој бирти, какви кафичи, кафичи е луксус. Мислам, тогаш ти зборам, знаеш, ние бе... Морнари ве кај шо пијат. Да, ете, така. Секој ден се тепа, се ова, се она. Добро, послем тоа фаќаш, ти здосадува Дженова. После тоа, ми здосадува Дженова, одам за Милан. Далеко ли се Дженова, Милан? Па, околу 150 километри. Дженова е на море, 170 искача, да. А ова е малко ова утопна. Ова е у средина. У сред северна. Да. Има ли разлика она што го зборат северњаци и јужњаци? Има голема разлика. Италијанци ве меѓу себе? Да, да, има голема. Не се сакаат. Северњаци и јужњаците? Да, не се сакаат. Као словенци има... Каде е линијата? Наполи, па, Рим? Линијата каде? Е од Наполи навака, например. Не е Наполи, Рома, негде Фиренце му доаѓа линијата. До Фиренца. До Фиренца се да. Северњаци? Па не се северњаци, ама тие се тука му доаѓа линијата, разбираш? Не знам, на граница? Да, на граница. А после таа се веќе јужнаци доле. Доле, а, и... доле Сицилијано, Овона. Да, Наполи, Сицилија. Мафиоз. Калабрија. Ма не се мафиоз, него такви се живеат фамилиарно. Они се уште живеат по мене у тие групи. Фамилиарно се многу врзани. Да, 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 бабата, да, детето, да, тука се сите мажат израсна. Со стројници, зимат, бегаат. Уште така се тера. Уште, ја викаат Фуитина у Сицилија. Ти се свиѓа некоја таму и се ја зимаш, као тука што било пред 100 години. И да. Они така се уште живеат ден денес. Важат тие закони. Важат тие закони. Сицилијанците, уствари, се испомешани со арапи, арапи со... Да, да. Сите се црни за тоа. За све и свашта. Да. Интересно. Ајде да дзирнеме што ни спремиле монтажирите.
па ќе се вратиме да го доправиме муабетот, стигаме у Милано, директно у Чертоза се селиш. Да. Ќе ви раскаже после тоа борча за улица Чертоза. Гледайте македонщина. Се враќаме во македонштина да си наздравиме. Како луѓето, на како беше на здравје и на италијански? Салуте. Салуте. Се населуваш на фамозната улица Чертоза. Шо има на таа улица Чертоза? На таа улица има све. Све, и што ти треба и што не ти треба. И што ти треба и што ти не треба, да. Кој живе, кој е населен? Па, све живеат, само италијани не живеат. Аха. Нет, тоа е таа улица. Така? Да. Гето ќе му доја тоа некој? Па му доја ги едно гето, значи све има тамо. Има, курви, дрога, коцка. Све живо. Ракија има ли? Има. Македонска? Па имало и македонска, да. Имаше лозова ракија, имаше таму некои босанци. Босанци, луѓе од Босни и Херцеговина кои има како некој си мини маркет нешто. Таму на Чертоза. Да, и продаваа некој од. Имаше југословени бајаги, много, Срби, Хрвати много, на много. Чертоза. Баш на Чертоза. Па таму беа и таму и јас. И само двајца македонци. Да, и двајца македонци и таму ме повлекоа тие луѓе, мислам, нормално XU и така. Да, XU врската. Босанците се добар народ, добри луѓе. За мене најдобри. Да, да, да. И ме прифатија. Да, освен так. Словенците и малко Хрватија шо глумеа лудило, па, другиве горе-доле. Да, босанците и србите, да, се оке за мене. Се оке. Добро, и сега на Чертоза наоѓаш смештај и почнуваш да бараш работа, така? Да. И работиш? Работам, па исто и таму се почнува нормално све и свашта. Од доле па се качеш. Од доле па нагоре. Кога прв пат влезе во занаетот? 98. На маказичките. На маказичките. Како се вика бербер на италијански? Барбиере. Барбиере? Да. Значи тука е негде бербер, да. Барбиере. Да. Барбер. Тоа барбер, е и ствари да. На македонски како ќе му дојде? Бербер? Исто. Берберин, да. Тоа е увезен збор у ствари кој му дојде. По увезен збор сега дали е... Дали потекува... Од латински ќе да му е. Нешто, пошто да и англичани ве дојде барбер, барбиере. И од латински или по... Па може и нели има едно не луѓе кои ги викаат барбери, тие бербери, тие се од Африка берберите, таму негде бербери, да. Нели тие се плави што живеат таму тоа пустињата. У песокот. Берберите. Бербери, да. И со... како у кое барбиере студио дела барбиере влезе ти? Прво влегов таму работев, се запознав една девојка италијанка која немаше беше девојка нормално. И она имаше незин салон, се викаше Imagine. Imagine. Да. А ти викаш слушај, па ја у Скопје. Да, ја работев у Скопје, значи така бев со искуство 5 години пред тоа работев тука. И така, мислам, ние се запознавме на журче на нешто. Па преку еден другар, она беше другарка на од мојот другар босанец еден од Мостар. Другарки беа неговата жена со оваа. И така. И прво кај неа. Што ја викаш, ке те работам и тебе и у салонот ке работам. Да. Не знаев дека беше фризерка. Знаев дека имаше тоа салон за белеца, салон за убавина. Не знаев дека имаше и фризерка. Дека и плюс. Да. И шо фризури таму нешто, мода, Милано, има ли врска нешто? Па има се. Се шишат ли често? Они се многу редовни. И знаеш што ме интересира, колку пари е едно шишање у Милано? Па ја кај што работев тогаш се шиша 20.000 лири беше шишањето. Значи ја работев во еден салон. Дај преведи у евра се лири, не знам. У евра 20.000 лири, као сега 20 евра, така му доаѓа. 20 марки евра. Беше тогаш. 20 марки. Да, значи 20 евра. И често се шишаат? На месечно еднаш. Месечно еднаш најмалку. Као и тука, да. Ама да, таму се малце по они пицајзли за... Ти досаѓа? Тука, слушай, да, цакниме ше малку. Да, уште так, малце фати. И така натака. Иначе, мене ми е личен и персонален средувач на мојата коса, господинот Борча Чертоза. Добра ми е се, малку не ми е... Добра е. Не ми е потфати на почеток. Добра е? Добра е, мене ми се не, си. Нема потреба да фатјаме. Значи, сега моментално се наоѓаш на до Скопјанка, да, зградата, да. Над Халк банка, да. До One Салона. До One, да.
Долека фичот, кој беше, како беше? Кафе пауза. Кафе пауза. Да, кафе пауза. Значи над кафе пауза. Ти кога правиш пауза, доле си пиеш кафе? Да, доле, секој ден. Тој ми и другар, постанавме другари. Кај кафе пауза? Да, секој ден сум там. Значи, отвараш салон од таму од Шишање, тука се враќаш во Македонија? Да, да. Не, не, таму работев, нон-стоп сум работел за газден. Никогаш не сум имал мој салон. Таму во Италија? Не ни можеш, така? Па ни не можеш, многу пари. Многу трошоци. Да, не сум бил ја никогаш. Не си шпарал, не си живеел она, шо викаат бугарски, една паштета 4 дена? Една минута, не сум. Јадели луѓето графија, граф не сум јадел 20 години. Така? Кога доаѓав у Македонија, тогаш. Тогаш, дома, ке те прчега. Јадеа конзерви, ово, она, ја не сум. Сум јадел како они, што су живели, италјаните. Значи по ресторани, по она? Па, секој ден. Што научи од таа кујна, што од италијанската да готвиш? Па, научив макарони, шпагети. Аха, паста. Не можат они. А што значи ова на италијански? Ке кацо. Кој курац? Кој кур сакаш, да. Тоа е. Ова, ке мене. Јас сум бил у сусрет у Грчка со италијани, многу мафта со. Па да, они имаат многу гестови со рака. Исто како и ние, нели, мислам, кога ќе видиш у Македонија сите сме нешто вие што се од Норвешка вака стои, збори, нема многу претани. Па добро, сега север југ. Италијанскиот јазик е многу сиромашен. Значи он има 20 букви. Кај нив мораш да користиш да и раци. Мафташ, малко, да мафташ малку, да им објасниш. Да те разбрат. Да те разбрат. Значи, ја го научив италијанскиот јазик. Што научи прво? Пцујење или фини нормално, работи? Да. Не, па пцујење, тоа прво се учи. Тоа прво се учи, тоа да. Прво, да. Кој ти беше учителка? Таа женската со фризерскиот салон, или? Па не, па која работе, но стоп вика, тие наполитанци беа газдите, која мие в чаши, ой, вака, така, ова, она. И така, натака. А не се сакаат баш многу овие север и јук, а? Не, не се сакаат. Овие туринези, миланези глумат лудило спрема наполитанци, сицилијанци? Да, така е. Овие се како потрадиционални, овие се на кај германци фаќаат. Па овие фаќаат по нордисти се поише, као кај нас земја. Глумат нешто? Па глумат као кај нас словенци веш глумеат едно време. Аха, као словенци во Италија, така и ни продаваат така воздух. Воздух без везе работи. Воздух од Алпите, ајде воздух од Алпите. Е, баш така, они немаат ништо, ти продаваат целата индустрија е горе, Моторино. Милано. Ломбардија цела е, таму е целата индустрија. А овие доле што имаат? Што имаат како ние у Македонија? Патлиџан и пиперки, боста, ни тоа. Така? Да. Поживеат фамилиарно? Да, фамилиарно, да. Овие се као западњаци на 18 бегаат, овие доле се кнапот као ние. Да, да, живеат фамилиарно, живеат во групи, во и така на така. Во че фамилија, како вика? Да, да. Коза Ностра. Коза Ностра. Имаше ли мафија тамо, сусрет со мафија? Со италијанската мафија. Па не сум имал сусрет ја лично со мафија, ама со криминалци да. И како работат, мислам, каков им е тој системот, мислам, ги збори светов дека се баја ги организирани. Па организирани се затоа што нема кај нив кодош. Аха. Значи, секој си гледа, не е македонска работа. Нема, а, тука не. Се 97% кодоши луѓе. Тука да, гледаат, македонштина да, е она. Кај нив нема. Чека да видам овој Борчо отворил салон, еј. Да. И види го, бе, види го. Мојава мајка. Еј, стотка стајал, бе, да. Педерче, ке ме руши цена. И да. Пријави го, бе, фискална недал. Да, бе, да. Македонската така, таа е. Тоа е тоа. А у Италија секој си го гледа својот. И да знам дека овој... Па италијаните измегу нив се држат, разбираш се. А колку бе дошли има тамо? Колку има? Па многу ги има. Многу. 80 со 20 нешто ке дое, или? Па не, сега... 80% италијанци, 20%? Па може има и повише. И повише, а? Да. Може има и повише. И све тоа илегалци, нели? Горе доле. Не, не се илегални сите, како илегални. Значи шо се? Има можда 2 милиони илегално луѓе. Аха, другите се. Живеат сега 2 милиони илегални да се во Италија. Значи на 64 милиони народ. Да, 2 милиони илегалци. Не, окей. Сега има можда уште 7-8 милиони кои се. Горди ли се они? Шо од фудбалот кажи малку. Чертоза е на кој дел од Милано? Па до Сан Сиро. Близко, до Сан Сиро. Значи блиску му доаѓа као ете јака што сум, значи од железничка до стадиона, толку блиску. Не и поблиску може. И поблиску. Чертоза е значи навијачка улица. Па да. Навиваат за? Па Интер или за Милан? Па сите навиваат, значи
сите миланези, значи правите миланези навиваат за Интер. А кој навива за Милан? За Милан навиваат повише странците. А, дошлиите ше се? Па дошлиите се. Не знам зашто, ама ја што ги знам италијаниве сите, сите за Интер беа. Или за Ювентус, така. Обично тие од јужниот дел на Италија. Шо песничка сакаш да ти пуштиме до Ладиме, пак ја направим ше малку муабет за фудбал. Дубиоза колектив. Да. Беа кај тебе ги шишаше. Да. Ке пуштиме некоја слика, ај од Дубиоза една песничка да испукаме, да одмориме, па се враќаме со мојот човек Борче Чертоза у македонштина. Ај. Ајде. Да сме живи и здрави. Салуте. Здрави, салуте. Во студиото на Бла Бла ТВ со мојот човек Борче Чертоза
най-добриот берберин, бербиере, значи со италијанска фешен хейрстайл. Дали тој стил го увезе сега тука во Македонија? Да. И традиционално македонскиот од предходно? Кај шишеше предходно? Во класик, во Скопјанка работа. Класик, Скопјанка, да. Добро. Учев од добар мајстор кој денеска е во Торонто, човекот работи у еден од појаките салони. Во Торонто, да, значи добар мајстор. А во Италија од кого учеше? По Италија знае веќе да шишам, што не учев од никој. Аха, добро, некоја нова фазија. Па добро, гледав од колегите, нормално. Има добри бербери? Па има добри, има добри. Таму е унисекс, машко, женско или посебно си? Не, само машки ја шишав, ама имаше до мене столици кои шиша и женски. Ама аха, значи на стол, за... си имаш стол и да, си пукаш. Да, твој стол и взимаш плата. Добро, и сега взимаш плата, идеш на стадион, навиаш за? Интер. И ти за Интер? Да. Ја повикам да не си терал македонски инат. Не, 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 за Интер. Интернационале, да. И Панчев го збореа тогаш? Го псујат и ден денеска. До ден денес го пцујат? Да, пцујат и направил бидоне, превара викаат. Бидоне, отиде да. Таму лап на милионите, па си он, седи. Па не он, можда звезда или не знам кој таму биле. Кој... Не бе па, шо? Бидоне. Па не знам тоа. Бидоне... Златна копачка купи, а да, не го да, изиграа да тема. Да, да, да. Дае некој гол таму. Па играше 20 минути за една година. Две. А Пандев? Гранде Пандев? Гранде Пандев е добар. Го сака? Па да. И Наполи највише го сака и ден денеска. У Наполи? Плачат за него. Па Интер отворнели освои Чампионс Лига. Да, Лига освои. Лигаш на шампиони. Освои со нив, со Интер. Послем еден македонец, друг. Тебе да. Кој им кажеше Македонија па, пред Пандев знае кај е? Па знае. Ради Панчев. Па и ради Панчев и знае се. У... Зашо нели имаат они некоја салата Македонија? Има таа вочна салата. Вочна салата. У секој кафиче да. Го има таа, у секој кафанче? Па, у секој кафич. Кај нив е тоа нормално. Значи, после јадење, они тоа една така. Една Македонија да искупраат. Една Македонија или обично пијат... Сангрија нешто. Па пијат ракија, сега ракија. Или грапа пијат, или коњак, или... Грапа. Или после јадење. Не пред јадење. Не пред кај нас ние. Е обратно. Обратно. Ние да. Мезиме прво, па јадеме, па спиеме. Да. Они јадат, па пијат. Да, јадат, па пијат. Па не ги фаќа после, мисля. Па не ги фаќа, шо они винце имаат? Па, добри вина. Бене? Добри вина. Добри винолози овона. Мене ми се свига најмише пијев таму Кјанти. Кјанти. Пошто е она средно вино, како да ти кажам. Да, не е ни скупо, ни ефтино. Си можев да си го дозволам, значи, у ресторане 20 евра, 15, 20. Флаша. Флаша. А во продавница... Колку е да седнеш вака, да еден ручек да направиш? Вечера? У Милано. Па, обично на вечера ида таму. Да, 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 на вечера. Сеја ручек ти е, ја таму... Ланч, кратко ланч, нешто. Тоа е 6 евра, 8 евра, кај кинези, кај овие, кај странци. Кинези има, много, pork еден rice. Куп, да, еден куп има. А, иначе добро вечер... готват кинезчинјата. Да, мене ми се свиѓа нивното да. Јадење. Много исто јадев јапонско, суши, сашими и така натаму. Рибчиња. Па да, жива риба. Е што у Милано има риба, нема море, како е тоа? Па, они имаат најтазе риба од цела Италија. Миланезите? Да, затоа што главниот пазар е кај нив. Значи, као кај наш, што беше некојаш кванташки пазар, кај ни беше... У Милано е центар фиш од зариба. Пазар. Фиш пазар, да. Али за цела Европа или? Не, не, за Норд Италија. Ага, за Северна Италија. За Северната Италија. И шо стигнавме сега до кафанава, колку, како, што? И па кафана вечера за 20 сати е... Да седнеш со женска, колку со женска, 50 евра, 60. 50 евра? Да. А колку заработуваш вакан... Дневно, дневница. Дневница, па... Толку, една кафана, или? Па, толку. Една толку, кафана, да. Па добро ше. Има околу 1200-300 евра месечно. И плюс бакшиш. Оставаат ли барам? Па, оставаат, да. Не, не, оставаат. Широки се? Па, она евро 2, 3, 5, како кој. Да, на 20 евра шишање. Не, последно време работев на 10 беше. Иначе, ама порано, што работев во друг салон, 15 беше. На почетокот беше... 20.000 главеа лирите беше по 20.000 лири, 15.000. Едно шишање. 20 по 15 и паѓаше, паѓаше. Зашо се одлучи ти за стотче? Мислиш дека е тоа онаа цена македонска баш за ова време? Па нема, конкуренцијата ми е таа околу мене. Значи сите нема... за толку шишаат? Па тука е горе доле. Седен тука го има блиску шишај за поевтино, малце така да. За колку бе поевтино? Па што знам, 70 мислам дека шишање. Брат.
И така, ама да. Шиша или келяв? Ма индианец. Завършуваш. За мен индианец, сега да не го врегам колегата, ама индианец, не знам. Индиански шиш. Индиански, да. Епат. Добро, и пак сега ме разбираш на почеток си. Я мисля, дека стотката е окей, защо в моментов тая е тая пара. И за пиво, и за фризура, и за све. И бла-бла те, што гледате по стотка сите. Земете от десниот джеб, ставите си у левиот, као да сте платили за телевизија. Да. Да, за радио ебуз на такса на Блабла ТВ, по стотка од лев у десен джеб пребацате и идете да се ишишете кај Борче со стотче да видите шо маджија, уна маджија ќе ви напри на вашата коса. Значи, зборевме за кафана 60, а вака за да земеш да сготвиш, тука се горе доле цените? Да сготвиш од маркет, дома? Да, да земеш месо, да земеш... Па тука се цените како и во Македонија, горе доле. И што научи да готвиш ти? Па таму научив шпагети, например. И... Кој? Болонезе? Па и болонезе, нормално, и матриджана. Матриджана, со шо е со? Па тоа е нешто као сланина му доаѓа. Матриджана, да, тоа е сланина? Да, они продаваат коцки од сланина, например. Ага. Така се продава во продавница и така. И малце лјутка се става пеперончино. Пеперончино, пиперче. Пеперони. Се става и така и лјутка е малце. Матриджана, значи да. Болонеза, друго што научи? Пица? Знаеш да тегнеш? Не. Не научи? А добра име пицата? Одлично, да. Сон, да не ставаат кетчап, ма многу пува. Не ставаат кетчап, кај не ставаат кетчап на пицата, таму не постои. Мислам, пети се смеат да видат кетчап. Кетчап, што ќе речат? Што да, што бреш бе? Да, ја уби пицата. Да, кај ниф е пицата, нормално, мислам, да, маргарита едат сите. Наедноставно, нема капричоза. Кашкавалче? Нема. Маргарита е пица со оригано и толку, или ачуги јадат. Ачуги, тие се едни рипчиња солени. Да, да, енчовис. Да, и тоа го јадат највише италјани. А пица? Пица едноставно, значи тоа црвениот тоа сосот. Домато сос? Да, помодоро росо и толку. Значи нема кетчап, нема ова, нема... Нема... Да, нема... Печурки, мечурки, бутери. Да, да, бутери. Нема, тоа, тоа е... Тоа кај нас ги измислуваат, да, сега, така? Се... Без звезда. Као хамбургеров што е у Америка, кај нас го бутаат у леп со се своја. Значи. Ете, тоа е и там. Значи... Македонштина, направи да. Си по свој да. Вкус. Да. Значи пицата им е добра, ма многу им е едноставна. А грапата што е, што беше, као ракија? Грапата ти е ракија, они имат исто добра грапа. Значи... А од што е, од што е, од лоза? Исто од лоза, да. Сварно? Да. Од лоза, имат да различни видови на ракија, ама... Да не донесе ти некоја шиша грапа? Па донесов, ама го испив. Го испука? Да. Со, тука со домашните? Да. Од кај влечеш потекло, шо, како, зашто да а јас сум роден во Скопје, моите се, значи татко ми е од Велес, таму од едно село Велешко, рудник. А како, стварно? Да. Од рудник Велешко? Да. Па ја имам од таму потекло. Да не сме братучеди? Па изгледа. Чека да видиме, личиме вака. Е, имаме фацата. Може. Од рудник Велешко? Да. Од рудник, од путот што е тука? Паше од рудник, да. Од патот лево, која се од која фамилија си? Па, јас сум Бошковски, значи дедо ми се презивал Бошков и ски се додало кога се дошло во Скопје. А ние сме тие Шумантеви, да ти имам тоа па, да знаем баба да ми, баба ми, дедо ми, баба ми од таа Шумантеви. Значи, на дедо ми, значи готово, братуче ти плюкнати. Да. Е, казан бе, да имаш ваков братучета да не знаеш греота. Ама од сега па натаму паѓа дружба меѓу нас, меѓу тебе и бла-бла тебе. Иначе водителите од машкиот дел, женски не шишаш, нели? Не, шишам и женски, ама кратки фризури. Кратки? Да. Женски не, шишам не се... со машки фризури? Да, не се, не можам да се... Не сум машки лист, ама не можам. Многу се е комплицирано, многу време ми одзима. А за цената што ми е во дуќан, не можам да се расправам. Со жени? Да. Ако бе ќе отвориш на жена ти понатаму? Па здравие. Од Италија нешто, некоја жена не увезе нешто? Да, не. Не? Не. Плаче некоја таму? Па плачат сигурно. Некој бамбино да не ја остаи таму? Па можда. Може да има некој, некој внук имам таму можда. Па изгледа. А? Изгледа. Изгледа? Да. А, еве да направиме една кратка пауза. Преска ми спомна, дур се договаравме. Рибја чорба ти биле као дете. Онаха. Да. Шмек. Ајде да видиме. Нешто од рибја чорба и нешто што ќе измонтираат таму некоја анкета, па се враќаме да го завршиме. И Дубиоза ги слушам. Сега моментално актуелно ми се Дубиоза. Дубиоза колектив. Да. А Брука ги слушаш? Не. Сега ќе почнеш ради братуче да фмора. Сега ново, искача, фреш.
Хайде гледайте там от Чорбица и се вратяме за кратко. Poznate sobe, ja sam joj pričao uporno dugo, da sve je gotovo, da nema više i da mi nismo. Jedno za drugo. Bez trunke laži, ja poluglasno, što mogu tiše. Istinu rekao, da je ne volim, da krajnje nisam. Srećan više. Čuteći, griza usne, dok bivši snovi po sobi lete. I nisam znao šta da joj kažem, sam bespomoćan. Ko malo dete. Rekla je, sve je u redu. Rekla je, zagrli me jače. Rekla je, nije mi ništa. Eto onda, počela da plače. Nemoj da brineš, rekla je, da nije važno, rekla je, brzo će proći, samo me zagrli strašno. Nije mi ništa,
će proći. Sad je strašno, kada je sve u redu. Kada je sad li me jače, kada je nije mi ništa. Колко време трошите на интернет? Сад време. По сад време? Он е по-стар, он ще ти каже и я. Дали гледате телевизия на интернет? Поредко ми да се случува да гледам и телевизия во живо на интернет. Кои сайтови най-често ги посетувате? Па, Facebook, Instagram. Што би сакале да гледате, а нема на телевизија? Па, би сакал повеќе музички програми да има. Повеќе за музиката да има на телевизија. Кога последен пат сте биле на концерт и кој бил тој концерт? Последен пат бив, немам одамна, беше Аква Парк фестивал, некој си во Провиште. Беше Армин, некој си пат. Бе, братуче, бе, земи нешто, ќе те удри ова Винцел. Земав. Зими замези не заебавајте. Мартадела со маслинки, има таква нешто во Италија? Има, има, има. Имаат мартадела, не е со маслинки. Ставаат црн бибер внатре, као коцки. Ага, ага. Као топчиња тие. Мартаделата е нивно, пршутото да. Исто. Па исто. Што друго од специјалитети италијански? Од риба нешто таму од Милано научили нешто да... Некоја рибче да... Па, обично тие фрути ди маре што ги викаат они. Ага, ага. Тие зимаш од сите риби помалце и... Фрути ди маре се овие... Па, од школки, од да, ово, од гамбери... Да, плодови. Да, плод, морски плодови, да. Морски плодови. Ти останали навика тука се, спремаш ли италијанско да. Нешто? Па, само тоа јадам секој ден. Само тоа, фрути да. Ди маре. Дома си спраеш или идеш? Па, дома, дома. Идеш у некој италијански ресторан тука кај нас, не, да не, провериш не, дали им се точни рецептите. Па сум бил тука доста пати на пица, не ми се свиѓа да ти кажа. Не ја гадјата. Не, нема врска со таа и ова. Не така. Шо те натера да доеш, брат, искрено? Не, па носталгија ли е? Некоја па женска ли е? Шо ли е? Не. Не е носталгија, доста беше. Доста беше да. Странец. Доста беше. Тука се осекеш као свој или? Да. На почетокот не, пошто доаѓав порано, значи јас сум доаѓал и пет пати годишно. На петок се јанели Вицаерот како испадна овие авиони, беше и 45 евра карта. Да, и беше значи, доступачно да си да. Доеш. Доаѓа в сабота, недела, понеделник и така на така. На два дена, на три. И? Мачедонеро шо вика? Зашо? Че остануеме тука? Па отвори сега Дуќанов, ќе види, ќе остане. Дуќанот, задоволен си? Па сега, за сега, да. Тргнула, колку време ти е отворен? Па 15 октомври отворив. Значи више зафаќаш 5-6 месеца, колку му даја, 5-6 месец. Пола година, квартал. Па уште малце ќе треба, се уште сум нов. Се уште си нов, е, Блабла тебе ќе допринесе да те запознаат поголем дел од луѓе од околу Мичури, Новона. Не ти се погоди нешто? Не ми се погоди. Лаквата, па лага напред, пушти ја, пушти ја малку, опуштено. Да се спуштиме малку, што се вика на миндерлоците. Таква ми е сценографијата, брат. Да. Тоа е, ова е една емисија што влече корени. Збориме за македонски работи, чисто да те распрашам вака, кеса со кеси, имаш ли? Па... Кеса у која чуваш кеси? Имам, во една канта чувам кеси. Канта со кеси имаш? Да, канта со кеси и ги фрлам после. Ги фрлаш. Дали да. Имаш, дали имаш навика, мал сапун кога ти се омали да го залепиш за поголемија? Не. Не имаш? Не имам, а, тука тако. Минус јадеш? Дали имаш, може би, или дали знаеш рецепта за ајвар, за пинџур? Не. Не знаеш? Да? Па да, ти си италијано да. Човек, више си... Знам други да си останал рецепти, тука, да. Да. Што имаме, што имаме? А, оваја бе, дали ја поседуеш? Папучата. Да, ова е традиционална македонска, нели, што се предава од, да, дедо на син на внук.
Па ги имав порано, да ти кажам, сега кога дойдов тука, ги имаше во шупата, што бе останати. Овакви бе малце подцрвени. Ау, ти ги имаш бе, тие прво издание ги имаш, црвените. Да, баш подцрвени бе одове. Да, тие се... Така. Вие се чико мано кафеавите, ти ги имаш црвените от стара Југославија. И па не знам какви бе, комунистички изде. Тука со жица да не ти бе. Не. Не, тоа ако си скинат. Добре, значи, четири од, како ти стигна Скоров, не оне, имаш три поена, уште еден поен ти фали за да влезеш у ол-тайм рекордот на Македонштина. Далинско со изолирван. Да. Имаш? Да. Честита, прав македонец. Гледай, па и братучет, плюс да сгора си ми. Братучет, значи, од македонскиве работи, шо ти фатја, око шо не ти фатја, у смисол, преска зборевме многу комшиве, гледаат, знаат за све за... Знаат, тамо кај мене све се знае умало, например. Шо ти фали од Европа? Освен од Италија, прошетали негде ка... Да. Кај да беше, шо беше? Па бев во Ница едно-два месеци. Франција? Во Франција, добро. Да. Тамо. После тоа во Кан исто бев, исто подали од Ница малце. Тамо 4 месеци бев. Баш живеев. Ма не може да се снајдам со јазикот, многу ми беше тежок, францускиот. Италијански не збори никој? Па зборат италијански сите, ама се мрзат и тамо, затоа што не знам зашто ги мрзат италијаните. И се, они знаат италијански, ама не сака да одговорат. Они се рацисти стои французите, за мене, не зборат ни англиски. И сите се затворени, нели, италијанци, французи, мислам си го гледаат својата, германци. Да. Сите филмови ги насинхронизираат, на станиците се збори, пример, тун-тун, возот за Милано иде, па посем на англиски кажуваат. Да. Е, па добро, Грчка не. Грчка само грчки. Да. Чекам возот Солун за Атина и прво трга. Келахарас дехаде Солунос на Тесалона Атинос. И вика мајсе на англиски, тун-тун. И второто. Телахарас елеге Тесалоники Атинос, викам Дебре, викам на англиски, оја не оле да кажа. Исто, јас сум идал неколку пати од Грчка, значи се првиот пат кога доаѓав со кола, од Грчка, тогаш у тоа време имав една девојка која не беше, значи од тамо, и доаѓавме, беше кај мене тука, у Скопје, дома. И идеме на вака, и се, ја, се, ги спадна може да и рацист. Може и не знам. Добре. Ја у Грчка, вика, ба ми се моча ова, викам ништо, кафе, ништо, викам како. Додека не влегов во Македонија. Нема мочање. Не, си мочав, да. Да. Не, мочав, ама не пиев кафе, она да. Пиеше кафе. Ага. Ти битно им се измоча. Да. Не си бил на одмор тамо? Не, никогаш. Франција, Италија, ово она. Да. Што е тоа што треба ние да Аустрија, Прага? Е, у Прага сум бил, да, за у Прага. Па се Шо да усвоиме од нив, шо да им... Имаме многу да усвоиме. Да... Културни ли се вака? Па културни се. Знаеш, мислам, италијанците се културни. Французите се исто и културни и фин народ. Сега да ти кажам обшто, како европејци, шо да земеме од нивни вредности, шо треба ние да, ние да усвоиме? Многу работа има. Чиста така екологија, мислам, па, екологија, не прља. Да, не. Цена тоа локал. Цена, да. Цена таму многу е ценат и работникот, на пример, само човек кој иде во работнички, али што во нели знаат дека има преднос од некој што си таму џаболево по цел ден во кафич. Да. Значи мене ми беше тешко првите денови кога дојдов тука. Оне нонстопови дечки ве што ги знаам, нонстоп цел кај си у кафе. Нема цел ден, но кафе пие. Таму нема кафе, минута и чао. Бос. Да, еспресо. Да, баш така. Деге. Да. Или сендвич ова она или тоа. Нема ленчење. Ма нема како. Нема трошење време. По 5 сати се јаде. Да, значи многу време трошиме. Да. Тоа да скратиме малку. Да, ете, времето да се скрати. И култура за работа, сега културата за работа. Се цени работникот, така? И гомна да лопата, да, тоа е мистер Worker. Кај нас да. Некако се гледа од озгора, да, е, да. Кој сум, шо сум. Да. Демек, шо работиш ти, а шо да. Работа. Да. Се цени бер-бер лукот, бер-бере? Се цени. Много. Така, кај нас? Нула. Нема поштовање? Па има за некој. Пошто знаеш како е, бер-бер не се менја, месар и... Да. И уште шо беше, уште едно. Три работи не се менјаат. Бербер, месар
И автомеханичар. И автомеханичар, да. Тие троица, демек да си ги държиш цел живот. Да, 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 да си ги държиш, ама не е тука ценето много, според мене. Си имал некој инцидент нешто овие 5-6 месеца? Не. Во има се. Ти си позитивен лик. Добро, да. Јас сум позитивен. Има се, знаеш, секакви будали има. Има секакви будали, да, терсен луѓе. А во Италија имаше некоја фрка нешто си го ишишал, па не му се свиѓало, па нешто. Не, не. Аби има се замерки се, знаеш, не замерки, него онака бунтовно. Па да, не ти плаќам нешто ова. Не, тоа не сум го имал, ама овите има некој што некогаш не бил задоволен од нешто или си го што знам јас. Некој увоз исако? Не. А туку у Скопје кога се учеше? Не, сум, ја учев на балон. Аха. Сум бричал балон. И ако не пукне? Ако не пукне, да. Добар си. Добар си, така сум положил. Така, на балонче. Да, да. Тоа сум бричал 2 месеци. Како не ми кажа да ти земам еден балон, да. Тука да го обричиш. Да. Друг пут кога ќе ми гостуеш, ќе ти земам балон, да. И пена. И така сум, ке мене заспивале луѓе на столица, на бричање. Тука ти зборам порано. Па и денес ќе имаат шанса, значи Чертоза, уште еднаш ќе кажам, до ТЦ Скопјанка, мада ние си го водиме као Скопјанка, тоа целото од почеток до крај, над Халк Банк. Да. Тука сум. Тука си, квалитет за стојанка. Така да, реклама. Баш така. За 100 денара, ултра квалитет. Идете, проверете. Јас тамо си се шишам и не менјам. Плюс братучеди испаднахме. Да. Од преку рудник. Кога идаме за рудник? Па, здравје на пролет. На пролет, сега да се пролет пуштиме, веке, да видиме, ама... да сееме по некој плац комши и да се направиме. Да, да, може. Да се направиме комши и да. Може, по едно 5-6 илјади ќе бапнеме, не поишеш. Па тука треба, горе, доле тука е некде 5-6 илјади. 5-6 илјади дарки. Друго од Македонија, што си прошетал, каде, што, како ти се свиѓа нешто? Македонија ми се свиѓа цела. Цела? Да, цела. По, кај си шетнал нешто да ти оставило в печаток овак? Па впечаток, значи, јас сум роден на Вардар. Значи, впечаток кој идам, јас, ако не се бањам, е у Италија, например, исто сум се бањал таму на реки, но сега сум живел и на море, сум одел и во Дженова живеев, ма стално сум се бањал на реки и мераклија сум за рипање. Ловиш риба? Не, не, не сум. Не сум. Рипаш од мост? Да, рипам од мост, значи, стандард, рипам 10 метри. На Мостар си бил вам у Босна на тоа високото? Не, у Босна не, ама еве тука, например, у Струга, и, кој идам, значи Струга највеќе се нон-стоп се бањам таму. На Дрим? На Дрим. Ништо у езерото не сум ним легал, ние. У Хрицко? Па Скопја ништо го измоча за тоа. И така да само на Дрим се бањам. Така да, ете, на Варда сум научил да пливам. Тука на Кајнас, кој беше чист? Кајнас, баш на браната, да, порано, као дете. Кој беше чист? Да. Кајак возев ја као дете, така да сум изразил. Кајакар? Да. Ќе правиме друг пут муавет, ни истекува времето. Важи. Фала ти што дојде, да си ми жив и здрав. Дечки, тоа е тоа, македонштина. Видовте како е во Европа. Си дојде тука, ќе увеземе малку култура, ќе извеземе малку селјачизам. И ете ти, убава држава, така? Да. Респект, братуче. Респект. Гледајте Бла Бла ТВ.